Археолошкиот музеј интензивно работи на ископувања на локалитетите. Проектот истражување, рекогнисцирање, дигитално евидентирање и истражување на тумуларните некрополи по течението на Среден Вардар, Брегалница и нивните притоки. Се завршија истражувањата на тумулите по течението на Вардар и Брегалница и нивните притоки, при што освен документирање и рекогносцирање на погребувањата во овој дел на Македонија, се истражи и еден тумул, се добија многу значајни резултати. Тоа е прв тумул каде што се откри погребување од раното бронзено време. Одлични се резултатите од годинешните истражувања на локалитетот Атици споменик кај Дојран. Таму се истражувало за прв пат уште во 80-тите години, меѓутоа минатата година, во соработка со Завод и музеј Струмица, колегата Зоран Рујак и раководителката на истражувањата, колешката Елена Канзурова, направија геомагнетни истражувања за точно да се знае каде да се постават сондите за истражувања годинава, што се покажа како многу добар потек, затоа што веднаш се најде на слоеви од неолитската населба, стара 8000 години. Се прават археолошки истражувања на Големо Градиште, село Коњух, со проектот Истражување Кратовско-Злетовската област низ историјата. Се заврши првиот дел од истражувањата на палеолитската пештера Голема Пешт, кај село Здуње. Продолжија истражувањата и месецов, веќе археолозите повторно се на терен, се работи за интердисциплинарни истражувања со вклучен меѓународен тим, затоа што ваков вид на истражување на толку далечен период од праисторијата подразбира и многу анализи, кои што за жал ние не сме во можност да ги направиме во нашата држава, затоа проектот е меѓународен. Се истражуваше на археолошкиот локалитет Големо Градиште Коњух, 28 година по ред. На мое големо задоволство, годинава имавме и нов партнер во истражувањата, тоа е Универзитетот Сајмон Фрейзер од Ванкувер, Канада. Следуваат археолошки истражувања на Исар Марвинци, на Виничко Кале и на праисториската подводна населба Врбник кај Струга и на Пенелопа во Охрид. Експонатите од истражувањата во најблиска иднина ќе се најдат на витрините на постојаната поставка во музеот.